И дополни дека гласот на секој граѓанин треба да биде еднаков и треба да важи и тежи на секаде подеднакво. Оно што ми е прашањето, колку може би овој закон ви дава и помалите партии ви дават дополнително ветер во грб за одржување може би на посакуваните, бидејќи постојано ги потенцирате предвремени парламентарни избори. Токму така, јас не ја гледам поврзаноста помеѓу конфликтот во Украина и одржувањето на предвремените избори овдека. Навистина не можам да сето тоа го ставам под знак на еднаквост. Украина си е Украина, Македонија си е Македонија. Сега, што треба да излезат во Франција, Макрон и да рече, ги одложувам председателските избори додека не се реши конфликтот во Украина. Или да излезат сега Орбан и Вучич и да речат, ги одложуваме парламентарните избори додека не се реши конфликтот во Украина. Каква е таа безвезна логика? Навистина не можам да разберам. Или држите до збор и тоа што сте окажале треба да си го испочитувате, или излезете и кажете, мила ни е власта, партизираме институции, го крадеме народот, уживаме привилегии и сакаме што подолго таму да останеме. Имаме 61 плюс во парламентот што дигаат раце, тие добиваат по некој бенефит и тоа ќе си трае до дека трае. Како гледате? Или држите до збор и излагате. На 30 април, велите, истече рокот, господа, вие не ги прифативте измените, имаме непринципиелна коалиција, ние ја напуштаме оваа коалиција и одиме во опозиција. Дали вие како ВМРО-ДПМНЕ, дали вие како ВМРО-ДПМНЕ безусловно го прифаќате законот за една изборна единица? Или треба да се отвори дебата дали ќе го прифатим условно, безусловно? Бидејќи беше најавено експертска дебата за ова за не е 18-ти век, сигурно ќе дебатираме демократско општество, ќе си кажеме нашите ставови, но принципот на една изборна единица го прифаќаме. Еве, јасно и гласно кажуваме, принципот на една изборна единица го прифаќаме.